Доколку власта на вистина ја спроведе, најавената мирка за субвенции за замена на старо со ново или користено возило со еколошки стандарди, односно со Евро 5 и Евро 6 нормативите, е добра, сметаат од плацевите за половни автомобили. Очекуваат дека ќе се зголеми продажбата на овие возила. Наше гледање е дека тоа е одлична мерка што би ја спровеле за издувните гасови да се намалат на возилата. Доколку се реализира кај користените возила, да, на пазарот се нудат возила со Евро 5 нормативи и дел од Евро 6 нормативите. Очекуваме дека луѓето ќе се насочат кон купување на тие возила и дека мерката може да биде успешна. Во моментов се купуваат најчесто половните возила со Евро 4 стандардите. Од плацевите велат тие се актуелни заради ниската цена, можат да си ги дозволат и оние со понизок стандард. Но ако државата дава субвенции, се очекува граѓаните да загризаат и за поновите возила. Дел од нив можат да се најдат и по достапна цена, иако има и такви што се доста поскапи. Евро 5 нормативот, цените веќе на тие возила се движат од 4.500 евра па нагоре, така да се достапни возила кои може да си ги дозволат граѓаните. А со мерката што би ја вовеле, секако мислам дека ќе се зголеми побарувачката на тие возила. Со законските новини, граѓаните што ќе купат ново или половно еколошко возило, а старото ќе го исклучат, ќе добијат субвенции од 20 до 30% од вредноста, најмногу до 3.000 евра. Но тоа не смее да е поскапо од 10 до 12.000. Министерот Бектеши вели дека оваа мерка заедно со субвенциите за граѓаните, кои на место бензин ќе користат плин, годишно би го чинела државниот буџет над 2,4 милиони евра. Зависно од ребалансот ќе се знае дали ќе стартува на есен или од стартот на идната година. Од финансии велат дека ребалансот е планиран за септември или октомври. За процесот јавноста ќе биде транспарентно информирана. Граѓаните се поделени, треба да се види дали мерката ќе функционира. Зависно од парите што ги имаат, размислуваат да се подноват. Некои бараат поголеми субвенции. Немам пари, а зависи кој може купува. Ако функционира, е добра. Може да е и само популистички, не се знае шо. Како ќе тоа тече, дали е брзо, едноставно. Позитивна е мерката. Се што се субвенционира, значи за граѓаните позитивно. Дали вие ќе ве натера тоа да речеме да размислувате за промена на своето возило? Во согласност со буџетот, да, зашто да не? Повеќе да е подобро. И поголема субвенција? До 5.000. Во земјава од 466.000 регистрирани возила, дури 269.000 се постари од 18 години. Со оваа мерка се очекува постарите да се заменат со понови автомобили, да се намали загадувањето и да се подобри безбедноста во сообраќајот.